Македонска почва нуди огромни богатства. Имаме ресурси, знаење и желба за работа и со соодветен план тие ресурси целосно ќе ги искористиме. Наша задача е со стратегија и соодветна поддршка земјоделството во Република Северна Македонија да стане една од најпродуктивните и најисплатливите гранки. Македонските земјоделски производи ќе го снабдуваат не само домашниот пазар, туку силно ќе бидат конкурентни и на европскиот и на светскиот пазар. Здравствената криза покажа дека домашното производство во сите гранки е најважно, но особено во земјоделието. Затоа треба да го подготвиме земјоделството, да ги искористиме сите потенцијали за поголемо производство и продолжување на инвестициите за заздравување и за заживување на економијата. Владата, предводена од Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, за само 2,5 години овозможи конкретни мерки и програми како директна помош и поддршка на земјоделството. Земјоделците станаа наши партнери. Ги слушнавме нивните барања и потреби и во таа насока реагиравме. Субвенциите и сите мерки за поддршка ги добиваа на време, за да можат да го планираат своето производство и инвестиции. Го помагавме пласманот на земјоделските производи, обезбедувајќи пристојни услови за живот на земјоделските семејства. Така ќе продолжиме и понатаму, со уште поголема поддршка и помош. Со 5 милиони евра ги поддржуваме микро, малите и средните претпријатија кои вршат примарно производство, преработувачите и извозот на примарни и преработени земјоделски производи. По ланското субвенционирање од 30% го зголемуваме субвенционирањето на потрошена зелена нафта на 50%. Оваа мерка ќе опфати 50.000 земјоделци, а вредноста е 4,6 милиони евра. Со мерката окрупнување на парцелите се овозможува ставање во функција на целокупното земјоделско земјиште, како и охрабрување на домашното земјоделско производство, но и нови инвестиции во овој сектор. Оваа мерка очекуваме приходи од 250 милиони евра во следните 3 години и зголемена конкурентност на македонското земјоделство. Преку кредит на Светска банка од 50 милиони евра ќе овозможиме модернизација на земјоделството со цел зголемување на конкурентноста и профитабилноста. Продолжуваме со безрезервната поддршка на македонското земјоделство и на земјоделците. Можеме уште повеќе и уште подобро.